Стивен, стресен. Е, много стресен ден да не скривахме, така е. Стресен ден, ама мораме да кажем, нали, дека беше со убав повод, напорно малку, ама да подсетим на почеток на оваа емисија и да кажеме дека утре во свеж воздух ќе слушаат нашите слушатели што се случуваше денеска во МАНУ, во Скопје, во Македонската академија на науките и уметностите. Бидејќи сме на Угада FM, и сега започнуваме нашата неноќна програма и посакуваме добро вечер на сите наши слушатели. И оние кои што не слушаат, оние кои што не следат добро вечер. На Facebook. Се надам дека добро вечер. Facebook. Игор, добро вечер. Добро вечер. Тони, добро вечер. Саше, среќен роден ден. Саше. Среќен роден ден, Саше. Е, така. Happy birthday to you. Е, да се знае дека некој има роден ден и тоа што да се прави. Мораме да му честитаме на Саше наш. Така е. Полни 25 години, тоа е супер. 25, е, јас која бе 25. А јас која бе пред 25. Туку да ви кажам нешто. Денеска, кога... Ако немаме джабе. А, ајде да видиме. Како и да е, ние сме во програма. Така е. И многу важна работа, Игор, да ти кажам, што е за мене многу битна. Кога се враќавме од Скопје денеска од тој настан во Македонската академија на науки и уметности, многу важно видов кај Емуц од едниот од едната до другата раскрсница три пати полиција на три места. Ага, значи зачестени се контролите. Зачестени се контролите и токму затоа оваа наша тема е во вистински моменти, се надевам наискрено дека ќе имаме навистина можност да говориме за решавање на проблемите, а за жал мораме да кажеме дека оваа наша емисија е практично посветена на сообраќајната некултура во Штип. Да, која што во ред со звукот. Во ред сме, да. Ако не слушнал некој, уште еднаш добра да ни, нека им е добра вечерта. Така. И добро дојдовте во неноќна програма на Угада FM. Денеска имаме една интересна тема, една многу актуелна тема. Некако имената емисија се повторуваме со тоа дека актуелни ни се, ни се поврзуваат нашите планови, некако излегуваат во реалноста. Што е добро. А мислам, не е добро во ситуација во поводот. Ситуацијата не е добро, меѓутоа меѓутоа мислам дека е добро затоа што се актуелни и луѓето ќе можат да коментираат. Некултурата на возачите е опасност за сите, е насловена нашата тема, или некултурата на возачите во Штип ги прави улиците опасни? Се потврди дека се опасни. Во петокот имавме сообраќај кај Емуц во која што дете веќе уште е во опасност, има две операции на главата. Протестираа во понеделник учениците од Емуц. Бевме ние таму. Имаше многу предлози за тоа како да се реши тој проблем и значи за сите оние кои што не слушаат. Ако имаат свој коментари на Facebook, можат да ни коментираат на Угада FM, а можат и да не следат на Угада FM и да во живо овде и да ни коментираат. Јас сега ќе го споделам и кај мене ова видео кое што сме во да и јас да не заборавам. Во живо и се надевам дека луѓето ќе имаат можност да коментираат и да не слушаат преку социјалните мрежи. И да кажат нешто. Да, и да кажат. Воопшто, кога ја подготвувавме темата, имаше многу луѓе кои што има многу своји искуства за тоа што им се случува на улиците. Јас лично, возејки постојано и тоних, колку многу нервози се полни. Јас си галамам многу и кажувам и пишувам многу често и на Facebook. Едно време објавував видео тоа како некултурно се вози, како некултурно се паркира, како се доведуваат во опасност. Објавуваше видео? Објавува видеа палани тоа од овде од клучни места, црни точки на некој начин во клучни точки, црни би рекол, кај што не можеш да се движиш. Значи пак едно пояснување за сите наши слушатели, оние кои што не гледат. Ние за жал имавме една несреќа во петокот, но имало многу несреќи токму кај Емуц, таму се вози многу бргу. Имало несреќи кај други училишта. И тоа се повторува 20-тина години, ништо не се решава. Еден наш колега сподели текстот пред 10 години кога имало и жртва на истото место и замисли, ништо не се реши. И се повторуваат жртвите, се повторува се. И морам да кажам дека затоа ние одлучивме денеска да говориме за тоа, не само за тој случај кај Емуц. Затоа што ние имаме сообраќајна некултура на секаде низ градот и се доведуваат во опасност сите учесници во сообраќајот. Возиме многу лошо, се паркираме многу лошо. Некој ќе рече и пешаците, да, и пешаците се учесници во сообраќајот и тие знаат да бидат некултурни, знаат да не бидат со сообраќајна култура, ама сепак пешакот не може да го сгази возилото. Така е, јас гледам сега дека и некои нови возачи кои што
се актуелни возачи споделуваат постот на социјалните мрежи за нашето видео, така што јас ќе ги повикам и сите оние кои што имаат желба и сакаат да коментираат нова тема да го сторат тоа на facebook.com/ugda.fm. Се надам дека сите коментари ќе имаат можност да ги прочитаме. Имаат и можност да коментираат. Игор повеќе ќе чита коментарите од објективни причини. Може би јас ќе се потрудам, може би ќе можам. Но да кажам само дека протестите беа и помина, децата одеа и низ градот. Има најразлични коментари, Игор. Значи, мене ме нервира кога некој ќе каже децата, јас имав можност. Нашата пријателка Кристина Ампева. Да. Сподели информации, бидејќи јас правев емисија на телевизија локална, регионална, односно на оваа тема се јавува гледачи, малку поинаков тип е таа емисија, и имав ситуација во која Кристина Ампева ја сподели емисијата, односно објави на мојот дзид дека е добро што се направи емисијата и добро што кажавме дека проблемот од пред 20-ти на години и повеќе и така натаму и така натаму. И имаше еден штипјанец, не знам, нема ни да кажам, бидејќи на профилот е напишан сосема поинаку, таа веројатно и знае кој е, мене не ми е пријател за среќа, кој што пишуваше, децата не знаат што прават, трчаат, ако му е. Значи, замисли, некој вели ако му е на детето. Јас мислам дека не треба ама никаде да се каже ако му е за некого, и затоа тврдам дека ние не треба и не смееме така да размислуваме. Апсолутно, особено не за еден ваков трагичен настан. Ние имаме еден коментар уште на стартот, ќе го споделам во пораки кои што ни пишуваат на facebook.com/ugda.fm. Вели, зборувате за некултурата на возачите, ништо не кажувате за некултурата на пешаците. Само што споменав. Да, само што споменавме, и не само што споменавме, туку имавме разговор со неколку луѓе кои што се засегнати со оваа проблематика. Значи, уште на стартот само да кажам кои луѓе ние и консултиравме за да ја направиме оваа тема, да кажам, да дознаеме што е можно повеќе за оваа тема. Так. Консултиравме двајца родители кои што се загрижени за нивните дечиња кои што одат во средното училиште каде што се случи несреќата. Консултиравме средношколци, една средношколка која што ги опиша, да речам, настанет и опиша како тие и дали имаат страв, меѓу кои прашања ја прашав и дали забележува дека и учениците понекогаш ги кршат сообраќајните правила, поминувајќи, не поминувајќи на пешачки премени и така натаму. Го консултиравме директорот на средното училиште Емуц и кој што требаше, односно, и одговори на прашањето што тие направиле во однос на тоа, и го консултиравме еден самостоен инспектор за безбедност во сообраќајот, Баже Милев, кој што ни кажа многу работи поврзани со ова. Многу работи кои што едноставно дали ќе можеме и сите да ги емитуваме, и можеби малку и подолго ќе одиме ова вечер, не е ништо чудно, затоа што темата е извонредно актуелна, ама мене ме нервира искрено што некако пак поминува, ми коментира некои луѓе, па и од полицијата луѓе велат, добро, се кажа многу предлози, се предложи. Дали некој тоа го земе предвид за да се преземе нешто? Бидејќи овде треба итна реакција. Да, имаше многу граѓани кои што има некакви решенија, меѓутоа мора да имаме предвид дека дел од тие решенија не се така експертски. Нормално, затоа експерти треба да преземат нешто, и едно е дефинитивно јасно, според мене, дека во ситуацијава немаш звук. Не, окей, само ти многу мрдаш. Добро. Јас мислам дека потребна е итна реакција со некое времено решение, интервентно, што ќе барем на тоа место, кај Емуц, интервентно решение кој што ќе не возможи да се движат бргу возилата, што ќе не возможи децата да можат многу да истрачуваат на патот. И од друга страна, потребно е малку повеќе ангажиране на сите кои што се вклучени, па и на сообраќајната полиција, ја има, ги пофалувам сега, ги има, многу ги има овие денови. Да, сега ги има. И потребно е да се стави ред, сите ние, ако не пуштат без да не предупредува некој, правиме што сакаме. И возиме како ненормални, се паркираме кај сакаме. Еве да ве подсетам и двајцата, и тебе и Саше, кога се враќавме од настанот, од протестот, што се случи кај како беа паркирани луѓето тука кај доктор Златко Стојменов и приклучување. Ау, да. Сред пат зафатен. Застанав. Сакав да застанам и да блокирам. Сред пат, да. Во знак на протест. Беше мотивиран од протестот што го направија учениците. Често пати сум јас мотивиран за ова. Да не говорам за едносмерната, да не говорам за другите невралгични точки. И мислам дека сите кои што имаат своје мислење, слободно нека пишат, се ќе прочитаме, да дадеме придонес и
мислам дека дефинитивно мора сите и медиуми и граѓански сектор да вршат притисок да се решава ова. Да, мора постојано се врши притисок. Па не можеме како во Пакистан да бидеме. Еден од една од родителите кои што ја снимивме кажа дека и медиумите мора да вршат притисок врз институциите за да се реши прашањето. Ние се надевам дека го правиме тоа, се надевам дека и другите медиуми, мислам дека многу многу се говори на. Да, да, се говори на темата, се говори на темата, само да видиме дали ќе дојде реакцијата и од надлежните. Имаме многу снимки, мислам дека ќе треба да одиме полека со нив, а инаку јас кога објавив денеска постот на мојот профил, имам коментари веќе, имав уште денеска коментари од наши колеги. Поделиме само да слушаме. Прво ќе почнеме со снимките. Ќе почнеме со Арсова Лидија, која што родител, беше, родител да, и која што има, да речам, имаат конкретни барања. Сега за оние кои што не знаат, родителите заедно со учениците или со своите дечиња пред некој ден, веднаш после немилиот настанка и емуцот, организира протест и во знак на протест ја и го блокираа патот тој ден, еден час од 15 до 16 часот, и ние бевме таму и ги снимивме некој од нив. Најпрвин ќе ја слушнеме Арсова Лидија и да видиме што се нивните барања. Случката лично видовме, многу грозна случка. Сакаме да апелираме до сите институции надлежни да можат подхитно да го решат овој проблем. Бидејќи за 10 дена втор случај. Девојче прегазено со мали повреди, а детето што беше прегазено во петок, сериозно, со 4 операции на мозокот, и се молиме за негово брзо оздравување. Сочувствуваме со родителите на детето и се молиме за негово брзо оздравување. Сакаме да им порачаме на сите. Ова е мала инвестиција за да ни ги заштитат децата, да не дојде до поголеми последици. А ако изгубиме повеќе детски животи, никој ништо не треба да преземе. Самите родители, ние ќе си преземеме понатаму што треба. Нарекув дека видовте случка, да не знаеме официјалната верзија, што е оно што вие видовте? Ние лично не видовме, ние видовме случката, значи после тоа детето кога беше однесено во болница, а беше грозна, случката беше грозна, секој родител би бил застегнат. Ја мислам како родител, самиот чин и самата случка да ти јави некој дека дете прегазено во училиште, замислите како ќе им биде на родителите, што се децата баш тогаш на училиште. Значи тука или лежечки полицајци, или пешачки мост. Друго нема ништо. Друго ништо нема да ни ги заштити децата. От и тие деца ги праќаме да учат, да се воспитуваат за добро на нив и за државата, а ние не ги праќаме тука во смрт децата. Да, наистина е жална самата реакција на родителите затоа што се во право во овој случај. Во право се, како во право се апсолутно, затоа што имаат страв, стравуваат и велат, и ние кои изборувавме со дел од полицајците, дел од надлежните, велат да не е прв случај ова, да се надеваме дека ќе биде последен. Пред некои два месеци имало случај на девојче со автобус, така? Имаше еден повозачен човек на велосипед пред известно време, пред 10 години реков, смртен случај. Не беше со ученик случај, меѓутоа Свети Николчани кога се забија долу пак кај завод за вработување во наутро рано со од брзо возење. Значи, брзото возење е една од главните причини таму. Меѓутоа, ако не можеме да ги спречиме, ако да го спречиме брзото возење, бидејќи секогаш ќе има лудаци кои што ќе возат како што нема да не треба, мора да се бара решение. Еве, многу интересно тоа што сите говореа за висечки мост, кој што е најидеално решение, дефинитивно. Така велат. Е, значи ќе одат од озгора, долу ќе се стават, ќе се затворат, да не може никој да помине, ќе се стават огради на булеварот, и да, мислам дека е решение. Меѓутоа, треба да се земе предвид тоа што ќе услушнеме подоцна што некој рече дека таму не треба да има пешачки премини.
Да, не целосно во изјава тоа, меѓутоа во некој од разговори со некои експерти го поставува тоа прашање за бројот на пешачки премини кои што ги има во Штип. Нели едно време као немаше многу пешачки премини, па сите се жалеа нема пешачки, и сега им текна кој каде сака црта пешачки премини. Так. Велат некој од луѓето кои што ги консултиравме, велат дека не е добро да има толку многу пешачки премини, толку мало распоред. Знаеш, кој... во самиот центар тука е. И во центарот има. Сикава улица, не знам, во центар на град. Не, едносмерната, Ванчо Прќе. Не на Ванчо Прќе, ова другата, од другата страна. Генерал Михайло Апостолски изгледа. Не ги знам, по, по креотиња од двете страни? Да, да, да. Па, тука да, има едно 20 пешачки метри. Од отиња десни, од отиња лево. Е, така, готово, така. Завршена работа. Туку... Вели, коментарите да ги прочитаме. Полегалникот требаше да има многу повеќе родители, но ги немаше так. Сите се силни на Facebook, но на дело немаше никој. Тоа така? Е нашиот менталитет. За жал. За жал. Во право е. Зошто не доаѓате на протести? Да, па посебно кога станува збор, макар што коментира дека родителите беа на, на, на обврски на, на работа до 15 часот најмалку, ама држи и тоа дека сепак мислам дека требаше многу повеќе да бидат. Но мислам дека и да ги нема, тоа не е оправдување, исто како што за мене, ајде да говориме и за тоа, за коментарите беа дека ќе се прави кружен тек на првата раскрсница, па се размислува и на втората. И на втората, да. И дека ќе се успори возењето. Колку пати, еве сите што не слушаат, возеле од кружниот тек ка Лукойл и за колку време можат да видат од кружниот тек дека забрзува некој со ненормална брзина? За 20 метри забрзуваат, штом ке излезат од кружниот. Да. Така да не е некоја гаранција според не мене. Гаранција. Мора, мора нешто посериозно да се преземе. Некој од ова ќе считаш од? Ау, да, од кај мене, од кај мене уште денеска има коментари. Мора да се потсети, тони нема, тоа е. Годините си го прават своето, со желесно ти е тебе 25. Лесно ти, а јас 25, јас со 27, па тешко е. Значи возрасен човек. Не културата, јас поставив вака, морам да го прочитам и тоа што го поставив како прашања во текстот објавата за денешната емисија. Прегазено дете кај училиште ја разбуди свеста за потребата од поголема сообраќајна култура. Што е потребно да се ставиме во ред да внимаваме и на себе и на другите во сообраќајот? Зошто Штип најверојатно е рекордер по бројот на возачи идиоти? Се извинувам ако некој се препознае и ако се навреди. И зошто проблематичните точки во сообраќајната инфраструктура не се решаваат? Неноќна програма на Универзитетско радио. Се обидуваме да решиме. И имам коментари, морам да ги прочитам. Вели вака. И тоа дели од наши колеги. Нашата Дејана вели, јас би трансформирала во генералната сообраќајна некултура. Возачи и пешаци... тотали, не знам, добро. Уште еден наш колега вели, слободно го отворли зборот со сообраќајна во наводници, тоа е само една категорија од спектарот. Се согласуваат едни со други. Кој го кажа тоа? Ристо Тимовски. Да. Кој што вели, јас реков дека сме отворени за сите мислења, коментари и сугестии, нашиот колега вели, насоката би била токму таа дека овој сегмент на некултура е дел од мозаикот на целосно обезвреднување и девастација на системот, непочитување на луѓе, правила и принципи, што ќе е и логично средство на начинот на менаџирање со тој систем од страна на елитите, како екземплар пар екселанс на таа перцепција. Е, ова е Ристо. Да, меѓутоа, морам да се согласам. Зоран Павлов, кој што е во Англија, ајде. Вели, број на возачи, вели, број на возачи цртичка идиоти. Многу голем дел се со цигара и телефон во рака, да, и колата лета сама. Поздравете ги полицајците, покладилниците и проблем решен. И јас му пишав да не се наведил некој нели за тоа идиоти, ама тоа беше, значи, во тој смисол. Вели, немој да ми се извинуваш. Чите, вели, како е в Англија, ама тоа ќе ти пуштам после ти да прочиташ. И имам уште коментари. Ајде? Ама да видиме. Еден пресен возач вели, да одговорат оние поискусните во сообраќајот, дали кај нас некултурата е да совесен возач вози внимателно и прати правилна, следи правила и дава предност каде треба, а култура е да свириш нервозно, да леташ, да ти се виновни сите во сообраќајот, оти треба да успориш, да застанеш, да почекаш некој пред тебе, а да не размислиш дека можеш да предизвикаш нешто со тоа. Малку ни се помешани сваќањата за сообраќајната култура и правила и на многумина така им одговара, бидејќи сите така прават, па и јас така велат. Да, луѓето се изфрустрирани. Имаме еден коментар повторно од странство, Тони. Нема граница. Нема граница за нашата радиостаница, па вие... Да, веде... Па нема, нема. Живеам повеќе од 4 години во странство, Бојан е овој.
Собраќајот и пешаците во земјата во која што живеам се многу внимателни. Посебно околу училиштата има на секој 15 до 20 метри лежачи полицајци, вклучувајќи и пешачки премини. И секако, значи, за брзина до 30 км на час максимално. Инако, колку за според овие 4 години, се уште не имаме видено било каква сообраќајна незгода во земјата во која што живеам. Не ја спомнувам, затоа што на крајот вели не кажува кој сум, затоа ти пишувам на тебе. Само државата ја кажи, ако нема проблем. 4 години вели немаме видено сообраќајка, а многу интересен факт е дека полиција скоро и да нема полиците да стопираат и да прават контрол. Ама имало некогаш сигурно за да дојде до такво нешто, претпоставувам. Дали имало некогаш, кажи ми? Не, ама има една друга работа, Игор. Знаеш што кажуваат луѓе кои што живеат мене, еве, многу коментиравме овие денови. Не знам за која држава беше, вели нема потреба, нема ни да немаш време да фатиш врски. Камери работат, те снимаат и ако си грешил ти доаѓа дома со снимката. А зборував директно, и за тоа со полицајаците. И завршена работа. И немаш време ниту за ало, другар, деве, скини ме казна. На камера, ради се јавиш на камерата. Ало, камера, врати назад. Одиме со снимки, одиме со уште еден родител кој што го снимивме, Љупка Христова, која што исто така зборува за што тие бараат во смисла дека мора се направи нешто итно. Ајде да слушнеме. Како родител на моите деца што учат во училиште, многу ми е жал за тоа што во ова денешно време да не е обезбедено местото на школување. Сите сакам да дадам еден апел до јавните институции, до надлежните органи кои се главни за овој булевар, дека мора подхитно да се преземе нешто за заштита на нашите деца. Како прво треба во најкус можен рок да се постават лежички полицајци, додека да се најде решение за тој мост што треба да го направат тук. Ние децата наши ги испраќаме на училиште, а не во смрт. Тоа треба да го сванат веќе еднаш. Не сме ни политички обоени, не сме ни со лоши намери. До сега што е било, да остане позади нас, од сега натака да се преземат мерки. За тоа што ово ни е прв протест и малку ми е криво што нема доволен број на родители. Сите се захванати, изгледаме со обврски, само ние не. Но не е битно. Тука има повеќе ученици, гледам и други родители, јенос ке дојдат. Сакаме да го блокираме патот од 15 до 16 часот, како мал протест, мирен, за нашите, за заштита на нашите деца и да можеме да бидеме спокојни секојдневно, додека тие се на училиште. Еве, ги гледаме... Несреќите не се случуваат, тие се предизвикуваат. Оп, овие двајца кои се... добро. Значи тоа е тоа што го бараат родителите и лежачки, тие сметат дека видим хоризонтални препеки се тамо решение. Иако велат дека овие што се експерти и сообраќајците велат дека законот не дозволува на било таков вид патот дека не дозволува. Јас мислам дека ако е решение лежачки полицаец, мислам дека може да се изнајде начин да се стави, ама се сумневаат дека и тоа би било. Макар што мислам дека вчера видов изјава од надлежните од локалната самоуправа дека имаат намера да ги вратат сите лежачки полицајци кои што ги имало во Штип. Значи има таква најава. Имаше многу лежачки полицајци на времето, сега нема некако. Ја мислам дека треба пак да ги вратат, затоа што ама некако многу беа несоодветни бетони. Со цементо направени некако аматерски. Добро, има сега се знае како. Се знае како може да се стават и има примери нека ги стават и ќе биде работата, ама има друг проблем. Тука тоа пак нема да не спречи еден друг аспект да се паркираме кај сакаме и пак да пречиме во сообраќајот. Да, тоа да. Луѓето да одат по да немаат каде да се движат, тоа, да. Автомобилите да нема каде да се да возат, да поминат и тој наш идиотизам и понатаму ќе остане. За жал, мислам дека тука навистина треба да се менуваме во свеста. Затоа што значи има едно, јас мислам и често пати сум говорел, има едно основно правило. Кога возиш, размисли дека и некој друг има што треба да помине. Не размислуваат бе Тони, ти знаеш на колку места сме збореле дека еве во кај туш конкретно се паркира, значи има паркинг им направил 50-70 места, тие се паркираат на патот се паркира. Така. Мене ми кажа... често ти го кажав примерот пред некој ден.
на преминот кај што е, значи тие не се паркираат на паркингот, се паркираат на преминот за да пристапиш до паркингот, така и се паркирале две коли. И не можеш да влезеш на паркингот. Толку е завршено. И застанувам, и застанувам, и свирам, и доаѓа царот кој што се паркирал таму. Еден е цар, немој. Еден е цар. И вика, и викам, добро е човек, имаш 100 паркинг места слободни, зошто тука се паркираш на патот? И вика, а види го овој другиот. Се некој друг е. Се некој друг е. А, значи, и има една друга работа, имаат навика многу лоша, тоа е пак до размислување. Да е пример, колку често има, знаеш ли, кај огледалото, да се приклучиш од едносмерната кај огледалото, да одиш, да речеме, десно или лево, лево да одиш, па и десно да одиш кон црквата, и токму тука кај што се паркирале, не можеш да видиш дали од оздола иде, треба да излезеш на пат. И што да му кажеш, да излезеш, не знам, да се расправаш или било што, многу е. Но прочитам само неколку коментари пред да одиме со снимки. Душко Стојановски вели нека наместат радар за мерење на брзината. Да, тоа е добра инвестиција, мислам. Денеска имаше радар баш кај мала полицајци сами. Полицајци. Да. Лазар вели здраво, здраво. Еве, вели Кристина Ампева, сега ќе го прочитам незиниот коментар, вели, ако вчера пофалив дека надлежните се на терен, утринава сведок бев на еден лик кој што не му се чекаа баш деца пред Ванчо Праке и покри тоа што имаше полиција. Си требаат дебели казни, оти ние сме народ кој реагира кога ќе го удриш по джеп. Еве, јас као возрасна ми е страв кога ја носам керка ми кон Тошо Арсов. И таму коментираа дека има и други родители, да. Не сум експерт, има експерти нека дадат мислење, но итно е потребно да се обезбеди пристап на најмалите и најмладите до училиштата, итно и тоа. Не само муабет и продолжуваме со притисок, вели. За паркирање, ако пале Гугоска, вели, за паркирање, ако зборите, поминете по Радански пат, па да видите што се случува. Јас немам поминато таму од скоро време. Имам поминувано. Шо правиш таму? Си одам дома. А, таму. Често пати. Од таму. Кружам јас од многу места. Не е баш кратенка. Инако, Кристина, ја замолувам... Ја замолувам Кристина да се ја... да пише кој беше тој... не знам како да го кажам, човек кој што напиша ако му е. Значи, да го сподели тоа искуство со нас, јас не можам уште да се начудам, не можам и таа напиша исто, не можам да поверувам, мислам дека рече дека се вика Владко некој, и рече, Владко, не можам да верувам што пишуваш, и јас не можам едноставно да верувам, неколку пати му реков, и уште се чудам како тоа може да биде. Еве... Да, Саше во право, дека малку расистички звучало, се извинам ако звучало така. Кој е? Нема веза. Саше, што тоа? Океј, okay, одиме со уште некои од снимките, имаме уште многу снимки. Арсова Лидија, повторно ја слушаме за можните предлози и за другите случаи кои што говореше. Значи, тие рекоа, некој наведоа некои можни предлог решенија, а после тоа ќе слушнеме и други луѓе кои што се инволвирани во оваа проблематика. Ајде. Со надлежните е контактирано уште училишна година која почна, исто дете удрија со автобус. Никој ништо мерки не презема. Пред 10 дена девојче исто тука удрено со кола, ама со мали повреди. А ово веќе ги поминува сите граници. Најави има, но реализација уште не. А најави има? Не, на овој начин нема ништо да се реши. Најдобро ќе се реши, има многу добри деца, многу добри архитекти, лежачи полицајци, ние имаме слики пратени од Куманово, колку што е пешачки премин, толку е широк лежачки полицајц. Значи, ако има на две, на три места лежачки полицајц, на, по овај булеварот 40 повеќе не може да вози никој. Значи, шо, со 40 брзина дете никој не може да удри и да го... Значи, треба да се земе предвид дека тука не е само деца, тука поминуваат работници, тука поминува цел град. Не е само прашање за деца и не само од ова училиште. Има училишта во градот, во центарот на градот. Истата ситуација и во центарот на градот. Тоа не во програма се. Знам дека се во програма, ама дај направи нешто. Да, значи... да, битно е, се е битно. Спомена дека имаат веќе испратено фотографии на решение кои што ги има во други градови. Го спомена Куманово. Куманово. Спомена, со лежачи полицајци кои што се
колку што е пешачка. Така. И наводно, нели, да, логички, не можеш да одиш со поголема брзина од 30-40 км. Знаеш дека некаде имаше лежешки полицајци, имав некаде видено, например, на пример, ќе стави до, на, до половина овде и на после 5 метри или 10 друга половина и мора да вози вака. Значи мора да вози осмици. Значи од тука имаш еден, од другата страна после 10 метри од оваа страна и ти мораш значи да одиш вака па вака. Аха. И те успорува. И тоа сум го видел. Да. Ама пак говорам. Ние јас значи кога ми рекоа лежешки полицајци викам па добро ќе заврши работа. Кога ми кажа дека таму не му е место на пешачки премиер, размислувам и во право си за тоа. Да, има има и тоа, има логика. Во право си за тоа. Така да. Ајде. Значи да има нешто од... има стручни лица кои што знаат и треба да го работат. Еве, токму тоа сега ќе ослушнеме. Баже Милев е самостоен инспектор за безбедност од Министерството за внатрешни работи од СВР Штип, кој што првата работа која што ќе ја слушнеме од него е токму тоа. Дали има премногу пешачки патеки во Штип? Премини. Премини. Да. И висината на казните, нешто што го спомена Кристина, ми се чини во коментар дека многу високи казни се решение. Тој не смета така дека дека високите казни се се добро решение. Ајде слушнете на неговото мислење. Ајде. Па што кажате, искуство имам некое во областта од сообраќајот, но не можам да тврдам и немам истражувано во таа област, али за тоа е постојат институции кои што се занимаваат со истражување на одредени, односно што го кажавте, проблемот со почестите пешачките патеки на коловозот. И мислам дека треба институции да се позанимаваат со овој проблем, со тоа што ќе истражат, односно ќе направат анализа на колку метри е потребно пешачкиот премин и преку кои институции треба да постојат пешачките премини. Со цел безбедност да се зголеми, за да бидат сите учесници безбедни во сообраќајот. Пред некои 7-8 години се подигна цените на казните. Дали според вас ова дава резултат или многу повеќе резултат дава превенцијата во сообраќајот? Па од досегашното моје искуство во Министерството за внатрешни работи, односно секторот за внатрешни работи во областта на сообраќајот, сметам дека превенцијата дава поголеми резултати отколку репресијата, односно пишувањето на парични глоби, изрекувањето. Бидејќи едукацијата на сторителот на сообраќајниот прекршок има подобро влијание врз безбедноста на сообраќајот отколку казната, со што едукативните зборови имаат поголемо значење. И односно од паричната глоба, бидејќи некои сторители ја плаќаат казната и пак го повторуваат прекршок. Но за за среќен сторителот на прекршок кој е согледал последицата, ја намалува потребата за повторување на прекршок. Затоа пак ќе заклучам дека превенцијата има големо значење во надминувањето на сообраќајните прекршоци. Имате и некои, има некои мерки кои што се однесуваат на тоа дел од прекршителите, мислам дека тоа особено за пешаците и оние возачи на, на скутери кога одат на советување во, во МВР, давали ова резултати, се јавуваат ли на тие советување? Така, значи Министерството за наше, односно секторот за внатрешни работи Штип врши едукација на сторители и на прекршоци кај категориите мотоциклисти, возачи, пешаци и така да имаме голем број посетители, од за жал голем број посетители, но сметам дека секој од нив ја разбра поуката од областта на сообраќајот, со што ќе намали потребата нивна за прекршување на сообраќајните правила и прописи. Превенција. Превенција, неговата идеја и неговиот концепт е превенција. И јас го споменав тоа, со еден професор дискутиравме неформално на оваа тема и вели, тој смета дека казните не се решение. Вели, за, ако ти им дадеш на, на луѓето, да речеме, можност, направил некој сообраќаен прекршок, вели, дај му можност да оди на советување, па дај му можност да треба три пати да отиде во полиција, па во сообраќајна, знаеш, да му го одземеш времето малку, да го изнервираш у смисла, и вели дека тоа е едно, ке рече, знаеш, за една казна, ја сега не, не дадов пари, не ме оштети во, во, во финансиска смисла, меѓутоа ми го зема времето, треба да одам на советување, па треба некоја барање да поднесувам, па треба извинување да поднесувам, па не знам, и знаеш. Да, ама ако му земе дозволата прво на 3 месеци, па ако повтори на 6, па на да, година. Да, има, има и такви и... мерки кои што не мора да значи дека се... како сека финансиски да се и уште да се повеќе, тогаш е оштетен, да, лично.
Абсолютно. И мислам дека тоа, тоа воопшто не е лоша идеја, бидејќи не можеме, Игор, значи не сме ние уште далеко сме од оној да имаме таа свест. Така. Свеста не доаѓа сама од себе. Се докажува дека не сме свесни и совесни, да се разбереме. Да. Тоа се докажува на секој момент. Една од основните карактеристики наши е себичност. Па, да, да. Затоа сме тука. И тука ще... доаѓа до израз најмногу во сообраќајот. Имам статистички податоци од МВР, да, кои што се за сообраќајни незгоди со потешки последици на страна лица во 2017 година. Значи, СВР Штип е различно од Штип. Да. Меѓутоа, Штип е најобемен во СВР Штип. Значи, како што можам да забележам, 50% од сообраќајките што ги опфаќа СВР Штип се случиле во Штип. Инаку СВР Штип ги опфаќа Берово, Виница, Свети Николе, Пробиштип, Делчево, Кочани и Штип. Е, сега Штип ќе кажам, 137 вкупно сообраќајни незгоди со потешки последици во 2017, од кои 6 со загинати лица. Со исто така со тешко повредени лица 131 сообраќајка во 2017 година. Вкупно настрадани луѓе во 2017 225 само во Штип. 225, од кои смртни случаи 7 само во Штип. Значи тоа е само во Штип, само на територија во Штип. Тешко повредени 47 лица, а со полесни повреди 171 лица, материјална штета исто така огромна, да не споменува. За во СВР Штип, на територија на СВР Штип, загинати 30 лица во една година. Значи, само во една година загинати 30 лица во на СВР Штип. Значи, тоа е, како да кажам, не е некоја, мислам, голема бројка, меѓутоа ја мислам дека може да се намали со оглед на тоа дека генерално во Македонија годишно околу 150, мислам дека, лица загинуваат од сообраќајни несреќи. Ги има тука и по часови, во кои часови се најголеми сообраќајните незгоди, како што можам да забележам, од 14 до 16 часот, тоа е, да речам, критичен период. Од 12 до 16 часот е критичен период каде што има најмногу сообраќајни несреќи. Во однос на денови, сигурно предпоставувате, саботата е најкритична. Петок, сабота, па и недела, значи петок, сабота и недела се најкритични во однос на... Јас ке рече, зашто загинати? Сабота, нели, затоа што сабота ден е, ама инако излегувањето се излегуват. Днесо, веројатно, навечер, и некако дури и разбирливо му доаѓа. Во однос на месеци, најмногу загинати во сообраќајни несреќи е во јули, август. Значи, јули и август тука се издвојуваат некако посебно. Меѓутоа може да забележи и ноември и декември. Значи, во текот на летниот период и пред нова година. Пред нова година. Ама, за жал, мора да кажам дека ние сме некултурни возачи во секое време. Во секое време. Апсолутно, во секое време. Во секоја доба од денот. Искрено, сакав да... Ама, знаеш, многу е опасно, ќе почнат луѓе да реагираат, инаку сакав да одиме по градот и да сликаме и да поставиме овде на овој, па и на Facebook. Ама, знаеш, заштита, ние сме чудна работа, ние знаеме се, сакаме да бидеме некултурни, ама кој ќе биде заштита на моите права, знаеш, ќе најдат начин, немој вака, немој онака. И мислам дека сакаме да се заштитиме се, освен да ги заштитиме другите околу нас. Одиме со Дејан Павлов, директорот на ЕМУД. Значи, знаете, најнемилиот настан кој случи неодамна е од за ученикот тоа училиште, ние го консултиравме директорот, што ти е презеле за ова. Ова е горлив проблем што се провлекува со години наназад. Јас можам да кажам дека со моето доаѓање на функцијата директор на СОУ Колен Ехтенин, уште на 4 септември оваа година, пуштив барање до одделот за комунални дејности при Општина Штип за појачување на вертикалната и хоризонталната сигнализација на ова улица. Веќе од вчера, од денес е пуштено барање и до МВР, додека да се реши проблемот на друг начин, барем на големите одмори да е покриено со патрола од МВР, а исто така пуштив веќе и барање до Советот на Општина Штип да во нивни надлежности и во законските рамки се преземе нешто за зголемување на безбедноста на учениците во нашето училище. Око што имам информации, бидејќи патот се води како регионален или магистрален пат,
не е дозволено да се поставуват лежешки полицайци. Веќе се размислува дали за пешачки мост или за кружни теци на сообраќајот, со што би се успориле возилата и не би се дозволило така брзо возење на оваа делница. Кружен тек, вели дека решени, да. Добро, тоа, ама има една друга работа, тоа се... Тоа се говори, тоа е решение кое што се говори долго време. Ама, и во ред. Наводно ќе има два, така? Да, спомена дека се размислува и за долука и заводот за вработување. Спомена. Ама јас пак мислам дека тешко. Колку време ќе треба тоа да се изгради? Тоа јас не е од денес за утре решение. Јас пак ќе кажам, може би долгорочните решенија треба да ги чекаме, ама нешто итно треба да се преземе. Итно. Итно така е вчера. Итно е вчера. Да. Ајде услужнеме Баже Милев, самостоен инспектор за безбедност во сообраќајот, кој што збори за превенцијата како можност, затоа што е, тој од аспект на полиција верува дека превенцијата е многу поважна од... Да, го слушнавме тоа, меѓутоа има и други размислувања, мене ми се чини кои што беа интересни, бидејќи работи токму на оваа проблематика. Mm-hmm. И тоа интензивно. И критичните точки. Што мисли тој за кои се критични точки низ градот? Ето, мора да. Секоја сообраќајна несреќа, повреда или изгубен човечки живот како последица од сообраќајната несреќа представува огромна штета пред се за семејството, но и за општеството. Традиционално на безбедноста се гледа како превенција на несреќи, односно избегнување да се случуваат несакани настани. Со превентивните активности и едукации за сите категории на учесниците во сообраќајата, а конкретно и особено за пешаците, со едукација за безбедност и безбедно учество во сообраќајот преку реализирање на разни превентивни активности. Истите може да бидат во разни форми, тоа преку спортско дружење помеѓу полицијата и учениците, исто така да бидат и вклучени родителите во тие активности, се со цел да подигнување на свеста и безбедно учество во сообраќајот на младите учесници во сообраќајот. Многумина од граѓаните перцепираат некои критични или критички позиции во градот. Вие имате огромно искуство со сообраќајот, ги следите, претпоставувам дека имате и статистики, кои според вас се места кои што би требало да се повнимателни и луѓето, и пешаците, и возачите? Критични места постојат многу, за жал, од кои може да бидат у неколку групи. Дали ќе бидат и активни критични точки или неактивни. Од причина што активните критични точки полицијата ги детектира, и при тоа ги забележуваме полицијските службеници на тие точки каде што вршат регулација и контрола на сообраќајот. Од неактивните критични точки се случуваат и таму незгоди, но за жал не може да бидат предвидени ни детектирани. Затоа апелирам до сите субјекти задолжени за безбедност во сообраќајот да иницираат, да ги детектираат што побргу со цел за помалку сообраќајни незгоди, односно помалку штети на тие некритични или неактуелни критични точки. Јас ќе ги актуализирам сите, нема проблем. Не. Тоа ли ќе ги фотографира, Саше? Сакам, да, дај да, ајде да направиме страна на Facebook. И кај што фотографира ги критичните точки на изгледа. Е, сега една работа пак да говориме за полицијата. Ама кој ќе ги знае тоа ни критични Чекай точки? Го. Како ќе ги знаеш ти? Ќе возиш да веќе. Ќе возиш да веќе и ќе виш дали е критично. Не, лесно е, па се гледа, а, Игор. Можеме веднаш да лоцираме 10. Ке виш кај критично со 90, не се влегува оваа кривина. Не бидува. Не бива. А, сега ме сопре нешто, сакав да кажам. Е, сакав да кажам ова. Значи, полицијата. Да, од една страна, често пати знаеме да ја критикуваме дека не работат, не се тука. Јас често пати се нервирам на едносмерната, например, паркирање како китка се како елка, елка дозгора, новогодишна, елка, новогодишна и четири трепкачи упорно. Јас сум за 5 минути, јас сум за 2 минути. Да, ја тука ќе спијам. А моите 2 минути... Ја ќе спијам на насмерната. И сега нема таму, а само да поминат нели, полицајците и треба да се да бидат присутни. Арно, ама, од друга страна и нашиот однос кон нив, со што се очуваат и ние не е молеснуваме во работата. Еве, например, може би... За мене, знаеш дека има страна, нели, сообраќајна контрола во Штип. Да, да, тоа ја знам, еј, па секогаш кога бевме на обука со полицајците? Да. И да, значи, и сега таму дури навредливо некои ги нарекуваат покемони. Е, се извини, ама малку е покемони, да, така ги викаат. Така пишуваат ненормални луѓе, значи не е во ред. Не, тоа се... добро, тоа е навреда, тоа не е ништо страшно, ама навреда. Навреда е. Зашто? Зашто? Зашто луѓето се мислат дека е забрането да кажеш кај има полиција, не е забрането. Добре, тоа може и превентивно да делува. Да, не е забрането да кажам ја кај стадионот стои полиција. Да, и добре, може некој ќе намали.
Па да, не е забрани, не се кријат тие, така? Ти ако кажеш и готово, те... Не, ја нека, ја не се пријавувам. Да. Не, морам да кажам дека навредливо, навредливо, не треба да заборавиме, ние не, не сакаме да сватиме дека тие се тука, не за да не казнат тука да обезбедат да, да има во сообраќајот безбедно. Ти не знаеш, ама баш. Дефинитивно мораме да најдеме таков начин да олесниме работата. Бидејќи, ако ние, кога има полиција, возиме примерно, а ја нема, неа го однаправиме глупости, значи нешто не е во ред. Многу е чудно што ако си забележал кој има полиција, особено ако одиш на бака надвор од град, и се има полиција на некое место и возат така под дозволеното. Ако да. 80, да. 60 возат. И ќе помине малку, ајде вози. Е, едно време знаете ли дека имаше во Македонија, во Скопје беа поставиле, а не знам тоа го имали во странство, од на слика на картон полицаец. Е, и тоа зашто да напари, да. И ти намалуваш. Ти има лажен покемон кај гимназијата. Па глупости, мислам, тие дечки во таа група сепак колку толку. Да, да, имаат доста навредливо. Значи навредливо и тоа не смее да биде уште така, затоа што на крајот на краиштата таму работат луѓе како нас. Така е, така е. Значи така е. Не можеме така да размислуваме, тоа е голема глупост, ама ајде. Што имаме уште? Моника Станојкова, ученик во ЕМУЦОТ, ја снимивме неа, мене ми интересираше перспективата на учениците, што тие мислат, се плашат ли кога ја минуваат улицата? Тие, нели што велат на гумина, па тие предрачуваат, па тие ова, тие она. Ај ако предрачуваат да ги газиме. Животот е краток, вози внимателно. Стоп, сакам да поминам, 40, а не 100, тоа е да знаци. Пораките беа, пораките беа абсолютно во ред. Е, сега имаше малку проблем, многу некои се исплачија затоа што... Вози како секое дете на улица да е твое. Е, така. Се исплачија малку луѓето, бидејќи имаше коментари кога тргна децата, не можеле да ги сопрат, да оде и по градот, нели? Потоа маршира по градот. И сега тоа некој се исплаши зошто тоа го направиле така и дека тоа било лошо. И нормално се плашат луѓето да не да го преземе тоа некоја политичка партија под свое влијание па да го користи за политички цели. Е, и затоа се плашат. Е па со вакви политички партии што освен да се плашат. Герила акции, вели Кристина, дека е едно од решенијата. Герила. Опа, одиме... не ми пиша, Кристина, пиши ми за трија мира и така натака. Одиме со ученикот во ЕМУЦОТ, Моника Станојко. Случајно безбедни, безбедни кои? Па не, јас сум четврта година сега и од тогај до сега има многу несреки, мои школски се ударале и многу е небезбедно и страшно е заминање. Немаш и тука и доле кај заводо. Мора нешто да се измисли, значи нека напред наши очи се деси, многу е страшно. Па некој надвозник, нешто да се направи за да не биде директно оминање низ улица, затоа што тука е влез, излез, на Штип и возат многу повеќе, а во населено место има школа, ресторани, факултети и не сме да се возат толку брзо. Колку брзо е возат по значи? Многу, значи детето што го дрее удрено со 120, а тука е дозволено 40 да се вози. Гледате ли често полиција тука да го контролираме и патот на школите? Па има, ама многу редко. Многу редко нема и не се ни почитува джабе. Полиција стоят там, они тука минат, ние стоеме на пешички, не трябва што да поминеш. Едната лента ќе застане, другата помине, така и беше и случај онекна. Од десната страна застана, од левата страна го удари детето. И е много, много е страшно и за минање, и за сите, и треба да се запишува тука и други деца, значи мора да се апелира или да се направи некои лежички полицаец или некој надвозник е най-добро решение за да немаме ние низ улицата пролаз. Мислите ли дека и децата може да поминуват баш по пешечки? Па има, да, али нека на случај е голема кривица на возача, затоа што детето мина на пешечки и е... Не застана, значи цела десна лента стоја, значи он кога гледа дека стоја треба да застане, а не да помине со 120. Страшно е. Знаеш, и загрижени се, во гласот им се позна. Секој ден се таму, Игор, и плюс виделе нас на кој што е травма е. Да, травма според нив, според тоа, тие што го виделе, велат дека имало паркирани, односно возила кои што стоеле на пешачки и ој... Колку пати ти се случило тоа? Мене знаеш колку да, пати? Да, ми се има случено, леле, стварно ми се има случено тука кај бензинска. Кај дистрибуција се случува. Да, да. Ке застанам јас да... Значи пешачки има кај дистрибуција. Од 8 ноември да одат кон... на кај пазарот, на кај... Да, да, да.
сутијска на кетуш. И сега, нели, бидејќи е булевар, застанувам да препуштам некого да мине. Ово е за мене брза. Да, да, не знам зошто. Не знам зошто го прават тоа, а треба да се стават можеби знаци дека има пешачки премин, као знак пешачки има за 5 метра, 10 метра, знаеш, можеби не знам, можеби забораваат, не знам. Јас се обидувам да ја фанам логиката. Да, мислам дека да ти кажам право. Е, може би едноставно да има та култура. Имаше, значи, морам да кажам, следиме сите, нели, емисии, следиме еден на еден. Жарево неделата беше добар и имаше, само не можам да го најдам, има на неговата страна Олабајсе. Олабајсе, хаштаг Олабајсе, интересни мисли и вели: не вози 160, тоа нема да го да го минимизира фактот дека си висок 160. А, да, да. И не вози брзо, жените не сакаат брзо. Ни една жена не сака брзо. Такви интересни работи се, ама за жал уште мислам. Одиме, ќе имаме уште 5-6 минути. Одиме со Баже Милев повторно од СВР Штип, инспекторот за културата на возачите. Многу мене ме интересираше како полицајците перцепираат. Еве, ние сите перцепираме дека некои од возачите немаат култура. Меѓутоа, како тие перцепираат дали возачите имаат култура? Хајде. Понекогаш се забележува како неодговорно се однесуваат кон другите возачи. Според вас, според вашето искуство, каква е културата на штипските возачи? Па, културата кај возачите, односно штипските, е мала, со исклучок на оние поединци возачи кои ги почитуваат сите правила и прописи во сообраќај. Вела мала е, затоа што културата од причини што се уште ги среќаваме возачите кои управуваат со поголема брзина на движење од дозволената, возачи кои не употребуваат заштитни пояс за личната заштита, мотоциклистите, кај категорија мотоциклисти, ги сретнуваме без својата заштитна опрема, со технички неисправните возила. И најчестата некултура во нашиот град е кај возачите кои ги оставаат или паркираат возилата на места каде што тоа е забрането, а со тоа го попречуваат нормалното одвивање на сообраќајот во градот. Имате ли чести поплаки од други возачи за овие кои што паркираат каде стигне? Исто така имаме и од возачите, и од граѓаните, и од пешаците, од сите учесници има реакции и тоа е велам за поздрав, бидејќи само со реакции, со доближување на граѓаните до полицијата може да ги решаваме и да ги откриваме овие неправилности, каде што еве велам пак превентивно, а потоа репресивно. Така, а многу често граѓаните велат дека тие се тие кои што имаат нели проблеми со полицијата, возачите и така натаму. Меѓутоа, кој се интересен аспект од кои се најчестите проблеми кои што вие полицајците се соочувате при контрола на возачите? Повака, за најчести проблеми на полицки службеници при контрола на возачите е тоа што поголем број на возачите кои ги прекршуваат законските правила и прописи во и како обврска за учество во сообраќајот не го признаваат прекршокот што го сториле или не чувствуваат вина за сторениот прекршок, односно за прекршувањето на одредено правило во сообраќајот. И при тоа се јавуваат вербални дуели помеѓу полицајецот и граѓанинот и така го нарушуваат нели нормалното одвивање на работата на полициските службеници, но и со тоа се справуваме со големо трпение и големо разбирање на граѓаните, па се надевам во идина ќе се намалат и тие проблеми. Еве, не призна, не сум пијан. Тоа да, не. Не сум пијан. Ја не. Ги гледам децата и нели кога ќе погледнеш нели е грелото да ги ставаме во опасност. Да, децата. Жално. Значи жално е. Инаку ова што го кажува, значи точно е, ретко кој признава, само еве да кажам ја мој пример. Значи во Штип не дозволувам да ми се случи да заборавам дека некаде брзината е толку и толку. Не се случува грешка сега. Да. Ја направив грешка, ја направив грешка, ти ја кажував, му ја кажував и на полицајот. Јас на телефон зборев и си ја признав грешката. Меѓутоа да ви кажам, еве на пример што ми се случи, многу интересен пример ова што го кажува полицајецот. Најдобро е да не грешиме. Меѓутоа во гостивар, излегувам од гостивар. Тоа беше лани. Излегувам од гостивар и сега не видов, веќе ми стои патот отворен, нема ни немаше апсолутно нити, не е веќе град, арно ама имало знак 60. Не знам зошто, не е битно. Јас не сум го видел. Јас возев, не знам, ми кажа дека сум возел дали 75, дали 80, така нешто, 80 веројатно. И возам, ме сопираат полицајци и вели: господине, дајте исправи тоа, тоа. Дојдете ваму и вели: возиш толку и толку. 80. Да, 80-81 и велам: искрено, не знам, апсолутно не знам ни колку возев, а знак не видов.
и вели, господине, ова е, не, вели, еве, да стои ли снимката за господинот, и велам, ама ви верувам јас, не велам дека не е така, само ви кажам дека не видов. А, добро, почекайте, и после иде повелете и внимавајте на тоа. Предупредување. Само предупредување. Да. Ако се бунев, не да, значи, дефинитивно требаше да... Сле, ја ти се бунам, а? Не знам, важно, значи треба да си признаваме да не повторуваме такви грешки. Тоа е најважно од се, ама ние одиме, ако сакаме малку да говориме за тоа, Игор. Еве, сега ти направи добар вовет на следната изјава за селективната правда. И сега како да не се изнервирам кога мене ме 300 евра ме казнија, а те пуштиле затоа што си признал. Ја се обидов да не признал. Океј. Меѓутоа, да, меѓутоа морам да кажам дека до сега не сум имал искуство, еве, не знам колку време возам, не сум имал искуство да не биле во право полицајците, да бидам 100% искрен. Значи, секогаш се во право, за жал. И најчесто и да се разбереме и прилично коректни. Да, да. Нема она однесување и слично, тоа е, да. Мораме да го признаеме тоа. Одиме, и ова не е за да не казнуваат. Па и за тоа, ама... Ајде. Одеме со Баже Милев за селективната правда, значи колку, тоа морав да го прашам, затоа што многу луѓе имаат перцепција дека ги казнуваат едните, не ги казнуваат другите. Мораме да спомнеме селективната правда. Возачите понекогаш и сите учесници во сообраќајот имаат перцепција дека има селективност во казнувањето, дека се кинат казни или нешто слично. Колку е точна оваа перцепција и што полицијата презема? За тоа знам дека пред неколку години се направија промени во тој процес за да се намали влијанието на луѓето врз ова да се применува селективна правда и така. Овде ќе бидам дециден дека не постои селективност во изрекувањето на паричните глоби од страна на полициските службеници, бидејќи постојат повеќе начини. Од формирањето на одделот за внатрешна контрола и професионални стандарди, па се до донесувањето на новата опрема за мерење на алкохолисаност во крвта, брзина радарот за брзина, мерење за брзината на движење, така да немат можности за селективна примена на закон. Така да останувам децидно, не постои селективна примена на законските одредби од страна на полициските службеници. Нема. Ба, дури и да има, Игор, нели во стил на она што ние го знаеме како тоа лутење, а ово и оној, пак сме ние возачите креатори на тоа, ги користиме сите можни начини, аман, де, скини ми ја казната, де ова, де она, ама како што кажува инспекторот, значи полека, но сигурно и тоа ќе се намали, затоа што ќе бидат намалени можностите, камери, ваму, таму, ама, значи, да се вратиме на ова, прва работа, мора подитно да се презема нешто кај емуц, и сите такви црни точки, ова е меѓу најцрните, да се разбереме, да, и мора итно да се преземе. Нема прифаќање на тоа дека ова, она ќе реши, подитно нешто треба да се прави, најавија од градот дека ќе ги враќале лежечките полицајци, да видиме само нели да бидат по стандарди, а овде... Пола метар. Јас мислам дека овде би требало, дека е многу добро да се размисли подитно надлежните да ги соберат сите кои што се повикани на некој начин, сообраќени инспектори, сообраќени инженери, Совет за безбедност во сообраќајот, родители, Министерство за внатрешни работи, родители, локалната самоуправа, да седнат и да видат што овие денови се говореше, да видат што е можно, што не е можно и нешто итно да се преземе како почето. А во иднина, Мој лично мислење, не знам колку би чинено, но тоа место е најдобро за Висечки мост. Реални да бидеме. Не знам. По-добро... Експертите, предпоставам, треба да кажат. Да, ние не сме експерти. И втора работа. Да престанеме да се лутиме кога ќе почне полицијата да си ја работи работата. Бидејќи ние знаеме, аман овие само казнуват, аман ова, аман ова, да контекст, ги оставиме. Во контекст на тоа, Христина има еден коментар, вели, сите сме против селективна правда, се до моментот кога е во наша корист. Мораме да го надминеме тоа. Еве, јас сум пример. Да, затоа треба системот да не ти дозволи да биде во твоја корист. Да, да не ти дозволи да можност. Ние сме мајстори систем. Епа, тоа е. Да не ти дозволи, тоа значи дека свеста, системот треба да функционира за да почне свеста да ни работи. Односно да знаеме дека ако нешто грешиме, некој ќе не казни. Да, и дека знаеме... е многу тешко, невозможно да скинеш казната, да речеме. Да, и дека не треба. И да не се не обидуваш. И да не се лутиме, да не да коментираме веднаш, аман, запнале полицајци, ве казнуваат, буџетот ли ќе го полнат. Добро де, од буџетот сите треба да земеме. Ако грешиме,
Нели, държавата, държавата мора да има бюджет. Ама не е работа да го пълнат бюджет. Дека не се пълни от казни. Тоа е много мал дел. Добра, ама нели тие коментари си ги слушнал? Така, така. То, дефинитивно. И дайте малко размислувайте кога возите, така и некој друг има во собраки. От размислувайте. Не паркирайте кај ви текне. Тони много се нервира, да ќе ви кажам, много се нервира Тони. Игор, личи ли на нешто еден град бевака? Личи ли на нешто, значи, кога ќе тргнеш како... Не знам сега, може би навреда ќе биде за Пакистан, ако мислиме дека во Пакистан вак. Да, да, да. Не знам каде. Во значи, Индија, вали, кашо немаат патишта много. Значи, не култура. Забележав искрено, овие денови коментиравме, не знам кај беше, одиме. Абе, кутрето застана. Саше, дали беше во Струга, видовме како кутре да чекаше на пешачки. Чекаше да помине кола. Така е, значи, ебе, сега, ако може, не знам, јас многу сум нервозен, знаат моите колеги кои се возиме заедно што се случува низ градот. Весело е, нели? Многу се случува. Така да, апел до сите надлежни, оваа наша емисија е обид да не да извршиме притисок, да разбудиме малку свест за потребата од барање решенија, ама и возачите, малку луѓе, да, и размислите како возите, таму надвор може да има и ваши пријатели, абсолютно, може да има се, дајте да не бидеме себични, барем во собаке. Значи, прекорачувањето на брзината и возењето во алкохолизиран состојба. Дефинитивно, да... значи, големата брзина и алкохолизираноста се најголемите причини така за сообраќајни несреќи, ама и инфраструктурата која што мора да решават надлежните. Сето тоа, ова е мал придонес од нас и се надевам дека ќе има реакција од надлежните. Оке, ви благодарам на сите кои што бевте денеска заедно со нас со ова издание на неноќна програма. Ние имаме обврска, да го кажем ова, за на радио. Пред да кажеш што обврска, имаш една обврска, хепи бърдеј, уште еднаш. Среќен роден ден, Саше. Саше, 25-ти роден ден. Кај јас со тебе, 27, не, ја 30, извини, преска излежа со 27. Оке, ви благодарам на сите кои што не слушавте, ви благодарам на сите кои што не гледавте на интернет. Следете не постојано на facebook.com/ugada.fm. Одговорен... И знаете, нема граница. Така е. Одговорен уредник Игор Стојанов, реализација Универзитетско радио, уредници и водители Тони Михилов и Игор Стојанов, технички реализација Александар Максимов, Универзитетско радио Угада FM, денеска е 14. ноември 2018 година. Мора